22 дечиња до 1 година денес добија хигиенски пакети од невладината организација КХАМ, а по повод неделата на имунизацијата. Целта е всушност да се подигне свеста за важноста на имунизација, меѓутоа и да се подобри соработката како со локалните власти, така и со здравствените домови. Уште еднаш да кажеме, имунизацијата е најсигурен начин за заштита од заразни болести. Со поделбата на овие 22 пакети сакаме да укажеме дека здравјето на децата е бесценето, но истовремено и да укажеме мајките да одат на редовни гинеколошки прегледи, да се грижат за сопственото здравје, затоа што преку сопственото здравје ќе имаме здрава иднина и здрави деца. Целосна поддршка на овој процес дава и општина Виница, а од патронажната служба тврдат дека Виница е најуспешна во тој дел. Општина Виница по иницијатива на невладината организација КХАМ од Делчево е вклучена во овој настан, така да еве денес сме во Ромско мало, во општина Виница, каде што ќе поделиме 22 пакети на дечињата кои што се родени минатата година, кои што оваа година наполнуваат 1 година, меѓутоа ние заедно со Центарот на социјални работи ќе изготвиме листа на социјално загрозени семејства, пред се на дечиња кои што се родени исто така во текот на минатата и оваа година, каде што исто и на тие ќе доделиме пакети, како од страна на општината, така и од страна на невладината организација КХАМ од Делчево. Во текот на следната недела градоначалникот Димитров ќе посети и неколку македонски семејства со новороденчиња на кои ќе им бидат доделени пакети.